Има, отите нема. Така мислам, па толку не сум сигурен. Зошто не сте сигурен? Па многу не помедумите, оти не се движиме натаму, наму не знаеме и за тоа. Гледате телевизија? Ама гледаме, се вести гледаме, чат пата, ма... Добри се вестите се, добри. Супер се, само треба малце да го поправам телевизорот и многу повеќе време не гледам телевизија. Слободни медиуми во Македонија? Не знам, не може да сеќам што за што ќе запраш. Дали гледате телевизија? А, телевизија. Добро е, добро, убаво. Имам некој, не е стабилна ситуацијата, државата. А, писмен, нема тоа писмен. Зошто мислим така? Зошто мислим така, пошто политичарите се некој едни вамо, едни тамо, и народ е нестабилен. Не знаат каде додат. От која партија, вамо, тамо. Партијата се лоши и народ е несигурен. А не знам за тоа, не знам. Не, не знам за тоа. Не, не, нема време. Не знам, ви знаете. Слободни. Слободни медиуми? Поема нямам да ти кажам право. Како гледате на медиумите во Македонија? Како застуваат? Не сум размислувал како известуват. Кој како ќе му текне шо? Ја ве задоволни сте од информациите што ја пренесуваат? Не. Зошто е тоа така? Зошто? Денес едно утре друго ќе кажа. Самиот го побива тоа што кажува. Не кажува секо шисто. За една работа сега вака, утре инако. Шо е разликата? Не знам шо му е работа. Има како да нема. Доволни сте ви од нашите медиуми како известуваат? Да бе, што да рече, што има известуваат? Не знам, деца, јас немам, сигурно има, зошто да не. Так, си мислим јас. Вие задоволни сте од нашите медиуми како известуваат, како информираат? Зависи од кој. А од кој сте задоволни? Слабо пратам јас, али нешто повеќе Сител го гледам и Канал 5, пошто немам други програми, јас друго не. Македонската не ја фаќам, дали до антената или нешто, инаку Телма некош, зависи.